присутните кандидати и кандидатки ги подпишаа барањата од граѓанскиот сектор, тоа кај нив автоматски укажува дека ги прифаќаат и се обврзуваат, не само да ги прифатат и да ги употребат во нивната предизборна риторика, туку, штом ќе ја добијат довербата на граѓаните после избор, за време на изборите, веднаш да се креираат мешовите тимови, креирани од општинската администрација и организациите кои што биле вклучени во процесот на креирање на овие барања.